Пандемијата на коронавирусот донесе промени во сите области, вклучително и во патувањата. Туристичките експерти велат дека ќе биде потребно време луѓето да се навикнат на новата нормала. Мислам дека луѓето сакаат да патуваат и многу внимателно ги следат состојбите на дестинациите на кои сакаат да одат. Внимаваат што точно се отвора и како се отвора, но мислам дека на почеток ќе биде тешко, особено за патување во странство. Според последните податоци од 2017 година, најатрактивни дестинации за американците биле Мексико, Канада, Велика Британија, Доминиканската република, Франција, Италија, Германија, Шпанија, Јамајка и Кина. Но во повеќето од овие земји, патувањата се ограничени или има задолжителен карантин по пристигнувањето. Во моментов во Велика Британија, задолжителниот карантин е 2 недели. Значи, ако патувате таму 14 дена треба да поминете во карантин, што нема никаква смисла. Од искуство и од она што го видовме во други држави, се чини дека повеќе има смисла да се вршат повеќе тестирања. Исте и департментот и порача на американците да не патуваат, што исто така им штети на туристичките агенти, вели Киберт Волдергај од туристичката агенција Фана. Нашиот бизнис се намали за 98-99%, некаде и 100% за изминатите 3 месеци. Оние што се јавуваат бараат враќање на парите за билет што го купиле одамна. Дури ако луѓето продолжат повторно да патуваат, тоа ќе биде поинакво искуство, вели Питер Церда од Меѓународната асоциација за воздушен сообраќај. Навикнати сме да гледаме над 200.000 летови секој ден, како безбедно и ефикасно се движат со различно ниво на удобност, но тоа ќе се промени. Многумина се согласни дека патниците ќе треба да се навикнат на мерки како што се мерење на нивната температура, одржување физичко растојание, самопослужување, паркирање на лицето и поедноставна услуга во кабината.